Лошата инфраструктура кај црквата Свети Димитрије во Штипско Ново Село за неколку дена ќе биде минато, откако се завршија градежните работи околу Музеот на восушни фигури и црквата. Јавното претпријатие Стипион го враќа ликот на улицата Крсте Мисирков. Целата оваа улица ќе добие исти онаков облик како што и претходно е работена, значи ќе биде заменета и со коцка, значи нема да имаме асфалтирање, туку ќе има коцка на целиот нејзин дел и така да некаде околу 30-тина метра треба да споиме со стариот дел на уредувањето на коцката со улицата Димитар Влахов. Освен овде, екипи на Стипион работат и на пешачкиот мост на новата патека покрај Брегалница. На пешачкиот мост на Брегалница веќе почнавме да поставуваме ограда, значи онаму каде што претпоставуваме дека може да дојде до немил настан, иако бидејќи многу голем дел од граѓаните го користат овој пешачки мост, да поставиме ограда, имаме некаде околу 20-тина метри, тие ги поставивме, а веќе ќе работиме на изработка на преостанатиот дел. Во меѓувреме се уредуваат и неколку помали улички, како и паркинг простори во повеќе штипски населби.